За изградба на водовод во Љуботен и улици во Драгоево, Штип ќе инвестира 1,2 милиони денари. Тоа е сумата која општината треба да ја обезбеди на име кофинансирање на проекти, додека остатокот од парите треба да ги даде Агенцијата за рурален развој. Проектот за реконструкција на улици во село Драгоево изнесува 3 милиона и 600 илјади денари. За улички во село Драгоево, реконструкција на улици во село Драгоево, на шест улици, учеството на општина Штип е со 20%. Учеството на Штип во изградбата на водовод во Љуботен е 51% од вкупната вредност на проектот. Финансиските средства по основниот проект за водоснабдителен систем во село Љуботен изнесува, значи, вкупниот износ изнесува 921 илјада денари. За село Љуботен општината учествува со 50% од средствата кофинансирање, а бирото со 50%. Одлуките за кофинансирање на овие два за жителите на Љуботен и Драгоево важни проекти денес добија поддршка на собраниските комисии. За истите да станат полноважни, неопходна е поддршка и од Советот. Инаку во двете села живеат околу 200 жители, и тоа 50-тина во Љуботен, а останатите во Драгоево.